Точно е 10 часот и една минута. Ве поканувам да останете со нас до самиот крај. Доаѓа тој малку поинтересен дел, ајде да кажам. Имаме некој предизвик за нашите гости. Тоа се три прашања кои што тие сами ќе си ги извлечат и ќе видиме кој е на кој ќе му се падне и што ќе одговори, па и уште побитно. Поведете. Интересни се прашањата. Музика да се пушти во позадина. Не викате два пати, нашите колеги од режија може и да пушти. Ајде. Јас не земам научари нигде. Не земам научари? Ке прочитаме, ние не е никаков проблем. Да видиме. Тица, ако да, да ви помогна? Дана може. Леле, зошто на вас ова ми се падна? Кажи ни една брзо зборка. Брзо зборам, брзо зборам. Некоја пече спати. Вчера кога го смисловме прашањето, мене ми тикна, са нема да можам ни да кажам. Како беше на... Нешто со врба, тоа ми не знам. Врба, брда, мрда. Имаше смењо. Врба, мрда. Ето така, ако можете 3-4 пати, интересно би било. Па јас имам вештачки за ми. Друга, не е проблем. И многу ова на врх ми пречи. Зато реков зошто може се пати. Беше поинтересно ако беше кај доктор. Ротиликилана, но добро. Да. Таква среќа. Докторе? Ајде, продолжуваме. Моето е приватно прашање за мене. Дури. Да. Доколку имаш можност денеска да запознаеш една личност, која личност би сакал да е тоа? Ајде да видиме. Значи, не мора да е само тука од Македонија, цел свет. Да. Од Македонија веројатно е лесно да се запознаете. Па мојата сопруга, ми кажеш. Повторно? Да. Повторно да запознаете вашата. Леле, браво. Браво. Значи, убава љубовна приказна, идвај чекам да дојат вашите фотографии да ве подпрашам малку за тоа. Да. Добро. Ивана? Ако добиеш 1 милион евра, на што би ги потрошила? Ајде да чуеме. Камо да добиам? Ама, искрено, прво на што ми текне е на патување. Прво ќе патувам сегде во светов кај што сакам да патувам. Каде, например? Цела Италија. Цела Италија, што би се рекло уздуши попреку, нели? Некако не ми е желба за некои предалечни светски дестинации, повеќе сакам тука низ Европа. Тука европски, да. Да. Е, со остатокот, нели како и секоја жена, одиме во шопинг. Не биваме тоа, морам нешто се потроши на шопинг. Да бидам вака и како нели мисиците кога изјавуваат мир во светот, не, се шегувам. Хуманитарни цели. Апсолутно. Јас тоа не е некој, не е фалба никако, меѓутоа и без милион евра гледам да. Колку да може да. Меѓутоа да би искористила и за донација, особено за болни дечиња, тоа ме крши на милион парчиња и за жал секојдневно имаме по неколку можеби апели за помош и тоа е поразително за нас како држава, дефинитивно. Гордана, сакам да ви го поставам истото прашање што и се падна на Иван. Јас не сум. Јас се согласувам со Иван, исто ви одговорила. Јас не сум човек кој е материјалист. Значи моето мојот начин на живот бил од работи го, па до земи пари. И не ми значи тоа ништо, ке се поврзам со незе. Моето работење во туризмот секогаш ми давало можност да патувам. Меѓутоа, најголемо задоволство ми представувало да идам преку некоја друга агенција, да го споделам тоа со нив и ако имам потреба повеќе од тоа да дознам на водичот локален да му кажам дека работам туризам за да ми покаже повеќе од тоа. Единствена земја која не сум ја посетила и не сакам да ја посетам тоа е Америка. И не саката? Не сакам. Да прашам зошто или да претпоставам? Па едноставно мислам дека нема што да видам што би ме воодушевило или што не познато е тоа. Едноставно тоа е нешто што јас имав во мојата младост со размена на младина од Чикаго една девојка кога дојде кај нас првично морам да го кажам тоа мајка ми е србинка и извади тегла слатко. Јас си реков дека тоа мора се да се изете. Та јадеше една, две, три лажици и почна солзи. Како не изе солзи и течот, така и мене, и мајка ми доаѓа и ви кажа, шупрајте ми. Меѓутоа, таа не сакаше да си оди кога требаше да замине. Неколку пати ме викаше во Чикаго, од богата фамилија се. Немав желба да отидам. Немам што да осознам таму што би ме воодушевило или да видам. Добро, да. Секој различно ви Ивана коментира дека па да, обратно сакала да ја посети. Јас сега бев на турнеа со моите колеги од групата Dream Team за нова година бевме таму, месец дена останавме. Искрено ми беше голема желба да ја видам. Тотално е различно од сеона ние што го живееме. Може би затоа ми беше
Добре, и нели да. Се оно што го гледаме по филмовите, Амерички сон и слично. Да. Видов ми се допадна одредени делови не. Например, сликата за Нью Йорк, како не знам каков град, mm-hmm. тоа беше толку валкано и толку... Mm-hmm. Толку се нереални фотографии, да. Си така што... Многу е нереално. Да. Едно е во живо, друго е да. Вака на филмче си, или... Па и Скопје вака на фотографии. Меѓутоа си остварив желбата и... Јас и одговора не може да се изчистим. Јас имам еден пријател, глумец е во Нью Йорк, Тони Наумовски, кој... Е, со Тони искомуницира пред известно време и ми рече кога ќе дојде тука, дека ќе ни гостува. Да, побарав, да. Ќе ми биде драго. Го следам на LinkedIn конкретно. Едноставно, постојано му велам, не ми е јасно како живееш таму. Не можам да разберам. Да, да, добро, различни сме сите, ние луѓето, различни така, што работи би било да сме исти. Да. Докторе, да не би да вас не ве прашувам, верувам, веќе го спремивте одговорот за секој случај, што би правеле вие со толку пари? Да. Сега, материалните средства никогаш не се доволни, али мене ми е битно да имам еден умерен, оптимален живот, моите лични потреби да ги задоволам толку, нешто и повеќе и здравје, најважно. Да. Значи, јас бев за... најнескромна во одговорот. И јас кажав исто како ви одговорила. Ние младите, друго одговараме. Се шегувам, продолжуваме, односно почнуваме со фотографиите од докторот да видиме што ќе споделите од вашата приватност, иако многу вешто ја криете. Ептен приватна, прва фотографија. Се шикувам по велет. 2017 или 16-та, тука е во Турција, во Анкара, во лабораторија, кај што бев на обука месец дена, токму за тироидни хормони. Аха, така. Работевме, да, од тогаш е таа слика. Пошто јас имам студирано таму, да. Јас сум еден од ретките што бил надвор, па се вратил пак назад. Па да, точно. Не остана. Обично тука учат па одат надвор. Да. Добро, следната фотографија. Е, ова е од мојот, да, абсолвент, да, на дипломски, кога земавме диплома, крајот на универзитетската едукација, такво да. Образование, да, последниот ден, со фамилијата, со татко ми, мајка ми и сестра ми. Mm-hmm. Да, баш исто е во Анкара. Ова е 1999. Добро, да не кажувам по фотографија. Тогаш, добро. Да. Е, ова е стеноцентарот, најголемиот центар за диабетес во за Европа. Mm-hmm, mm-hmm. Таму каде што е откриен инсулинот во Копенхаген, во Данска, еднаш годишно има обуки, веќе имаше до пред 3-4 години имаше, веќе после тоа веќе прекина после пандемијата. Mm-hmm. Од целиот свет има лекари поканети, јас присуствувам в една таква пригода, да присуствувам таму. Недела дена бев таму, да. На едукација. Да. Секогаш е важно да се надградувате? Да. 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 Одека е во 8 септември. Аха, ова е во 8 септември. Да, за денот на диабетесот, светскиот ден, 14 ноември беше. Пред 2 години, мислам, 2022 година, да. Мојот говор во да, отварањето на симпозиумот. Кога зборувате, верувам, и за центарот за лекување на диабетес, да, и за диабетес и за обезност. Е, овде кај од таа Америка. Гордана Неглина. Да, Лос Анджелес, таму Walk of Fame, таа улица познатата на звездите. Исто за конгрес бев тогаш пред 4-5 години и да, имавме прилика да видиме малку. Така нема во соба да седите сигурно. Така е. Следната фотографија. А, ова е од матурант кога сум бил. Да. Матурант е 87-8. Јас кога сум се родила. Да, така не. Супер. Каков кодекс на облекување, да, тоа е со кравата. Сега, да. Црно бела, многу сакам. Овде ги е со сестра ми. Таа е прво оделение, јас сум трето оделение. Прекрасна фотка. Да, во влезот на пионерски дом во Гостивар. Аха. Таму работеше мајка ми. За жал, веќе такви домови немаме. Али многу после школа одевме таму, имавме слободни активности и цело време едва чекав да заврши школото и да одам таму. Имавме секакви активности таму, многу добро детство имавме тогаш, додека траеше таа традиција. Некако ќе се спомне детство, на што прво ви текнува? Па на овие работи, најповеќе. На игри, дружби, од различни, па имавме тогаш и школи, низ цела Југославија се шетавме. Да. Овде каде овде ка е во Радика, да, едно предавање за матични и семејни доктори. Mm-hmm. Ова е скоро пред 2 години, мислам.
после пандемијата беше, за диабетес и за компликациите на диабетесот, зборувам тука. Најчесто имате конгреси на тема диабетес, колку што па има, да забележам, или барам според овие фотографии. Да. Овде е од докторатот мојот, одбрана на докторат, 19-та година, 2019-та, со комисијава во медицински факултет тука во Скопје. Да имаме тука една работна активност, да, работна активност. Дрво, имавме, да, имавме донација на дрва. Добро. На мали дрца и еве се вклучив и јас заедно со персоналот, имаме медицински сестри вработени во болницата во 8 септември. За жал пола од тие дрца утредента ги немаше. Утредента? Утредента ги немаше. Па моравме пак да се ангажираме. Никој ги земал или што се случи? Да. Дрвца земал. Дрвца, да. Да. Е, Македонија тоа. Македонија. А тука сме со сопруга ми моја. Е, да, кога сега имаме тука вака, ме чека. Ние почесто вака одиме. Кога се запознавте? Како започнува вашата љубовна приказна? Па да, скоро е. Ние малку касно се најдовме. Никогаш не е еден доцно. Со друг. Да. За љубов? Да. Еме, две години сме веќе во брак. Супер. Овде е во Петроварадин, во Нови Сад. Тоа е пред една година, година и пол дена. Аха. Баш на вашите почетоци. Да, тогаш. Тука со персоналот мој, од ендокринологијата, 8 септември. Да, ова е на отварањето на Центарот за обезност. Баш 4 март е светскиот ден на обезноста. Тука имаме, првиот центар отваравме во 8 септември. Така. Пред две години. Тука сме со докторите, сестрите. Две години помина од отварањето? Две години, да. Две години помина. 22 година беше. Таа слика ни од отварањето. Да. Тој ден. И ова е последната. Овој ми е драг професор. Беше и во Турција исто, ендокринолог. Сега е председател на Европското здружение на за обезност. Така. И се сретнавме просто години години во Даблин, во Ирска. Да. И од таму ни, од конгресот. Таму настана фотографијата. Да, да, ова е и последна фотографија од вас. Да. Ви благодарам многу за сето она кое што го споделивте. Верувам дека нема каде да гостувате и да го кажете сето она што го кажавте денес во Здраво Македонија. Драго ми е за истото. И мене ми беше исто. Продолжуваме со фотографиите на Гордана, да ве запознаеме и вас малку повеќе, да погледнеме низ вашиот живот со оглед на тоа дека постојано најчесто на овој ден гостувате по емисии, но ретко зборувате за вашиот приватен живот. Па веќе кажав, родена сум во Белград, во Скопје дојдов 65-та, туризам работам цел живот и едноставно патувањата се дел од сето тоа. Многу често од различни возрасти ве имам еден колаж. Да, различни фризури. Дека, две такви пратив. Да. На некој начин ретко кога зборувам за себе, едноставно сметам дека она што го работам е многу поважно него моето живење. Во сето тоа, на некој начин, сега се наоѓам себе си како добра баба другарка на моите две внуки, која ги се 5 и 3 години. Нека се живи здрави. Едноставно се навикнати, они живеат над мене. Кога ќе одат во градинка да дојдат да ме поздрават и обавезно кога се враќа да ми кажат браво, како поминале во градинка. Да. Сите баби велат дека внуците им го продолжуваат животот, дека дефинитивно, се радост, така дефинитивно ќе видите кога ќе го доживеете, дай тоа Боже, колку тоа значи. Дај Боже сите да го доживееме, да. Овдека фотографија? Оваа фотографија се дел од имам две тетки во Белград и оваа слика е скратена, бевме исто облечени. Другата е во Русија. Во едно време имаше и го пластика, едни такви златни наметки кои едноставно не можев да се ослободам. Сите ми ја бараа во Русија да ми ја земат. Третата е многу често на манифестација, соработував долго време со Јасенова, е да, на една од пливачките маратони, како организатор на сето тоа. Браво. Другите доле се приватни фотографии, третата е исто исечена. Тука сум во друштво со Маја Оджаклиева и Цветанка Ласкова. Така. Убаво друштво.
Па мене, дали дел од работата или дружењето со Маја, ми направи да имам доста пријатели во музиката. Да. Сузе Спасовска, например, исто така ми е добра пријателка. Со Цветанка и ден денеска се гледаме, Маја. Ако не дојдам после 6 месеци, веќе вика, ајде, која ќе дојдеш по Белград? Да, паника веќе. И така да навика ми се да едноставно бидам. Оваа фотографија со оваа ве најавивме всушност. Оваа е снимена во Прилеп. Mm-hmm. Јас го работам, председател сум на Сдружение King Marko Land. Да. Долго време обработував приказни за крале Марко. Мислам дека е запоставен кај нас во Македонија и дека е нешто што треба да биде препознатливо. King Marko Land е сдружение кое се бави со туризам низ легенди. Mm-hmm. Ние имаме навистина многу легенди, многу приказни кои треба да ги кажеме и луѓето ги прифаќаат како такви и многу малце ги знаат, дури и нашите. Да, за крале Марко е една од тие. Една од тие. Mm-hmm. Ова е, еве, позади крале Марко е слонот. Нешто што е препознатливо за Прилеп и едноставно е дел од тие приказни. Ја мислам дека снимавме со некоја од телевизиите разговор. Mm-hmm. Кај следната фотографија имам уште неколку од вас? Ова е на сајм во Јасен, додека бев соработував со нив, на еден од сајмите за туризам, едноставно детски цртежи на рисот. Рисот е многу исто малце познат кај нас како животно кое малце го има. Mm-hmm, и да. Луѓето доаѓа и гласа, ги гледате жолтите ливчиња, кое е најубав цртеж, со тоа што тие што го направија цртежот, тоа беше со едно школо. Најголеми број на гласови што добија ги носе по Јасен за да го видат Јасен. Mm-hmm. Интересно, да. Ова е на еден од маратоните. На езерото Козјак. Жал ми е што тоа не продолжи. Многу од маратонците рекоа дека е многу добро за пливање и дека е место кое е убаво за користење за маратон. Да, баш сте сериозно тука. Ова е на кај поред Бабуна за клисурата Пешти. Една од фотографиите што едноставно така ми прави задоволство. Mm-hmm. Дека еден убав поминат ден таму е. Да. И последната фотографија од вас? Последната е со Лазе Поповски, снимавме во продукција на King Marko Land, непозната Македонија, и снимавме треска, објектите околу Скопје, кои малце се знаат, и прв пат седнав во кајак, Лазе ми покажа што треба да правам. Воопшто не изгледате како прв пат да седнувате. Да, баш така. Доста стручно. Тоа беше последната фотографија од вас. Ви благодарам многу што уште еднаш ќе кажам што ја прифативте поканата и предизвикот да зборувате за вашиот живот и за сето она кое што сте го сработили. Ви благодарам. Тоа е дел од нешто, од животот, што треба да се знае. За вас колку може да се научи, да, жива енциклопедија. Дефинитивно. Продолжуваме со фотографиите на Ивана, да дзирнеме малку и во вашата приватност. Е, ова е фотографијата сега што ве најавивме вас. Ова да, каде е направено? Ова, ова беше скоро концерт посветен на Васка Илиева. Аха. Во... Не можам во моментот да се сетам каде, не е да, важно. Добро, не е важно. Ми се допадна фотографијата, бидејќи ја обожувам оваа градска носија. Прекрасно да, сте. Стварно многу убаво. Многу убаво. Како да е кроена за вас? Многу убаво. Да, кај нас во тоа време. За разлика од денес. Да. Ова е исто една фотографија од настап на 2 август на Пелинце. Mm-hmm. Некако ми е одрас на Македонија, со боите, со баш носијата, затоа ја одбрав. И во боите на здраво Македонија. Да. Така. Ова е мојата киркичка, ова е Софија. Многу сака во последно време да ја сликам секаде. Сама си се мести. Mm-hmm. Ај овде сликаме, ај овде сликаме, па почне и селфиња да си прави сама. Браво. Колку години има? Какви се зарешни во 6 годинки има, сега ќе оди во прво одделение. О, супер. Е, така. Нови проблеми од септември, значи. Па да. Ова е моето семејство. Да. Мојот сопруг Саше и ова е на нејзин роден ден, затоа вака е нацртана. Да. Некој е маче. Маче, да, тоа ќе прашам. Дали сте струга мајка или да, таа попусливата? Кој е јас строгиот? Јас... Мора да има еден построг.
Па јас сметам дека сум построга, многу повеќе викам и се објаснувам, се трудам, меѓутоа од татко и само еден збор е доволен и поглед. И ја така мислам дека сум построга. Не знам каде грешам. Мислам дека тоа е генералниот проблем во наводници кај мајките со своите деца. Повеќе збеснуваат со мајките децата. Така, така, за да секој успешно дете има мајка која што цел ден вика. Ова е мојот прв фестивалски настап на Валандово 2018 година. И тука имав една преубава песна која што еве тоа ми е и наредно план кој што сакам да го остварам, да ја преработам во еден друг аранжман кој што го имам замислено. Не за да ја вратам да биде повеќе слушана, меѓутоа за да си го остварам тоа како план. Кејф да си направиш, да. Што се вели. Како се вика песната? Од луда до заљубена. А, така. Прекрасна песна, искрено ви кажувам. Е, со Даце. Да, ова е одамна не сме го виделе Даце. Вчера покажавме слика со тебе, денеска мора. Да, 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 да. Спомнам во емисија, добро викам и јас ке те спомнам. Ајте, да не се така се погоди еден под рук некако да гостувате. Да. Овде сме на Охрид Фест. Ми се чини преклани. Тука земавме втора награда од стручното жири. Имавме многу убава балада, многу убав дует. И исто така доби песната и за најдобар аранжман од композиторот Дарко Илиевски, нашиот колега, танец. Да, браво. А ова се група Академци. Поздрав до нив. Сите од прв до последен ги почитувам и ги обожувам. Ова е настап на Лешочкиот фестивал. Тешко ли е да сте единствена дама во оваа група? Или ве гледаат како капка на дланка, што сте вели? Не, тешко, бидејќи тоа се луѓе кои што знаат да почитуваат, да го почитуваат женскиот род. Да. И секаде каде што работам, се наоѓам во таква средина. Да. Така и треба да биде. Ова сме јас и мојот брат. Ненат Лазарот. Да. Не можев многу. Овие слики ми се најубави. Мене ми ова е една од омилените од моето детство. Некако ми е пресладка и сега кога веќе сме возрасни, си ги гледаме нашите деца преку фотографииве. Јас не можам да не искоментирам, внук ми е копија од брат ми насликава и ми фалат тие денови кога бевме многу повеќе заедно. Ова е исто така од Фолк Фест Валандово 2019 година и тука настапив со фотографија. Тука со црна коса. Да. Па сакам да си менувам така, малку. Не е лошо тоа, баш убаво, особено за музика. Ја еве оваа фотографија ја пратив со цел бидејќи не можев да најдам фотографија каде што сум јас со ова виолина во нижето музичко свире виолина. Па затоа Софија. Сега Софија си има огромни претензии за музика и талент. Имаме дома и клавинована од која што не станува по цел ден е таму. Да, и баш убаво. Да. Дај Боже, може ке се занимава и таа со музика, зашто да не су. Па, кога освен би сакала... за моделинг, за нешто друго покажува афинитет или се уште многу рано. За музиката. За музиката, да. Да. Супер. Многу, многу браво. Убав музички ген има наследено, што од моја страна, што на сопругот сите се музикални. Да, Ивана, благодарим и вам за сето онако што го споделивте со гледачите. Мал време плофи ете во вашиот живот тука некаде. Ке се заблагодариме. Да, благодариме за гостувањето. Се надам дека ви беше пријатно и дека брзо ви помина овој час и половина и дека повторно ќе ни дојдете во Здрава Македонија. Јас се чувствувам како да сме на некоја средба, не на... Така, само немаме пијачки. Благодариме многу. И имаме како нека дружба. Имаме како, така е. Почитувани, продолжуваме со едно музичко парче од Ивана Серафимовска, потоа се враќаме во студиото.